Писмо или глава, црно или бело, Курто или Мурто. И шо се случи? Викам, шо да правам сега со себе? И решив малку да шетам по светот. И бев у Бугарија. Мислам, тоа е сега Бугарија свет, мислам, Европа е за нас. Бугарите, на пример, се многу толерантни кон педерите. Знаете таму како викаат: „Искам с мажи да се тискам.“ Знаете како бугарин одговара кога некој ќе го праша: „Момче, да не си педераст?“ Вика: „Еми не сам, обаче ебал сам един којто е ебал педераста, обаче това няма значение.“ „Е, како бе няма значение?“ Викам, значи овој шо е прв, он е локомотива, он не е педер, туку е машиновозач, а овој шо е на средина, он е кондуктер и он дава и прима у исто време, а овој шо е позади у последното вагонче, он е тука само да не се растури композицијава. „Е, како бе няма значение?“ Никој од нив, значи, не е педер. Сите се вработени у железница. Али добро, викам, океј. Важно, викам, во Бугарија, за Бугарите е многу нормално кога ќе видат двајца мужи како се држат за рака и како расхождат по златните пјасци на Черното море. А знаете како дошло до тоа? Пред 10-15 години некој геј дошол на плоштадот у Софија и почнал да пее на цел глас: „Аз съм обратен, аз съм педераст, мачорчета си хапвам, си хапвам всеки час. Искам да рипкам по цел ден на прас, ме боле газ, му ставам раз, азис те искам аз, азис те искам аз.“